Бранител, војводо и победоносец Георгије, ти составуваме пофалба како наш заштапник и брз помошник, а ти, свети великомачениче, имајќи слобода пред Бога, ослободи не од сите опасности, за да ти воскликнуваме: Радувај се, Георгије, голем победоносец. Творецот на ангелите и создателот на сета твар те јави во својата црква како поборник на верата, како непобедлив маченик за верата, и тоа не поттикнува, свети Георгије, твоите подвизи страдални да ги величаме. Радувај се, Исуса, Синот Божи, до крајот си го љубел. Радувај се, за неговото име својата душа со љубов си ја положи. Радувај се, повикан од Бога исповедниче, радувај се, витез со Божјата благодет прославен. Радувај се, сожител на ангелите, радувај се, сотрудник на пророците, радувај се, Георгије, голем победоносец. Кога го виде гонењето од многобожците, ти, богомудар, не се исплаши, туку како прекрасен Христов војник, разделувајќи сѐ свое на сиромашните, доброволно поита кон нивниот собор неправеден, пеејќи му на војводата Христа Бога: Алилуја. Мудро сакајќи го единиот Бог, обожуван во три лица, ти богодолично и непоколебливо го исповеда на соборот кај многобожците и така го изобличи безумниот цар и безумното обожавање на тварта. Поради тоа, свети Георгије, за својата висока мудрост прими ги од нас овие смирени пофалби. Радувај се, проповедниче на единствениот вистински Бог. Радувај се, верен заштитниче на Пресветата Троица. Радувај се, големата тајна на православната вера на верните им ја покажа. Радувај се, заблудата на идолопоклонството ја изобличи. Радувај се, божествен беседник. Радувај се, живот кој со мудрост е исполнет. Радувај се, Георгије, голем победоносец. Смиреноумен Георгије, те посети тебе Божјата сила, која го просветлува секој човек кој доаѓа на свет, тогаш кога страдаше во затворот. Ти, презирајќи се како ѓубре од овој минлив свет, го љубеше единствениот Христос, борејќи се храбро за неговото име, се удостои вечно да му пееш со ангелите: Алилуја. Имаше ум и срце осветлени од Светиот Дух и, поттикнат од него, се запали со ревност да се бориш за Христовото име. До смртта јуначки стоејќи во верата, ја изобличи гордоста на незнабожниот собир. Поради тоа, мудар Георгије, те пофалуваме. Радувај се, штит подигнат во одбрана на побожноста, радувај се, меч подигнат за сечење на безбожноста, радувај се, столп на верата, радувај се, бедем и карпа на Христовата црква, радувај се, украс на верните, радувај се, страв и посрамување на неверните, радувај се, Георгије, голем победоносец. Сакајќи да те убие, мачениче Георгије, безумниот мачител, жеден за твојата крв како куче, нареди твоето тело да го врзат за тркало и да те стават на најстрашни маки. А ти, јакнејќи во Господа, со тврда надеж воскликнуваше кон Бога: Алилуја! Кога ги слушнаа од тебе зборовите на мудроста, Диоклецијан и идолопоклоничките жреци се распалија со силна злоба спрема тебе, особено кога ти рече: „Царе мачителу, зошто залудно ме измачуваш? За мене Христос е живот и да умрам за него е добивка.“ Тешко е да се бориш против бодило, поради тоа, Георгије, ти воскликнуваме: Радувај се, за јуначкото исповедување на верата својата крв на тркалото си ја лиел. Радувај се, со својата крв славата на верата си ја зголемил. Радувај се, ревнител апостолски, радувај се, поддржувач на доброволните Христови страдања, радувај се, поборниче на непоколебливата вера, радувај се, страдалник кој си потврд од дијамант, радувај се, Георгије, голем победоносец. Како од Бога водена ѕвезда си бил сличен, свети Георгије, со чудно исцеление од ангелите и видливото разрешување од тркалото, ти ги научи неверните да веруваат во Пресветата Троица и заедно со тебе да пеат Алилуја. Кога видоа како над тебе се случуваат чуда од Божјата сила, луѓето со кротост го примија од тебе учењето Христово, свети великомачениче, и повикаа зборувајќи: „Навистина е голем Богот христијански.“ Поради тоа, славејќи те, и ние, Георгије, воскликнуваме: Радувај се, со блескав збор на спасение ја растера темнината на неверието. Радувај се, со маченичкото исповедување на верата неверните кон Христа ги обрати. Радувај се, легиони земни војници ги проведуваш во небесната војска. Радувај се, како Христов војник со небесните војници живееш. Радувај се, славо на борците во битките. Радувај се, убавино во пресветиот хор на светите маченици. Радувај се, Георгие, голем победоносец. Угледувајќи се на проповедниците на вистината, духоносен апостоле, се ратна на крстот за светот, бидејќи како Јона во утробата на китот, така и ти во неизгасената вар беше фрлен со главата надолу, поради тебе да се прослави прекрасениот во своите светии Господ, на кого ти во јамата со варта, како во некој храм на славата, духовно му воскликнуваше: Алилуја! Семоќниот победител на пеколот и смртта Исус, кој заблеска во тридневното воскресение свое од гробот, те спаси од адската трулеж, мачениче Георгие, бидејќи после три дена те најдоа жив во варта и каде со раце подигнати го славиш Бога. Поради тоа многу се исплашија, а ние, на тоа радувајќи се, ти вознесуваме победна песна. Радувај се, странно си бил фрлен во јамата со вар, каде ја собори гордоста на демонот. Радувај се, спасен од Бога, а ти ја победи свирепоста на мачителите. Радувај се, незлобливо се молеше за оние кои зло ти правеа, како за некои добротвори. Радувај се за нивното обраќање на Евреите. Радувај се, посакуван човеку, радувај се, избран саде, радувај се, Георгие, голем победоносец. Сакајќи на секој начин твоето срце да го заведат во идолопоклоничката заблуда, незнабожниот мачител смислуваше да те опрелести со волшебни направи, а ти, богоизбран, воскликнуваше со Давид: „Во Бога е спасението мое и славата моја“, и верно пееше: „Алилуја!“ Ново зло му покажа сатаната на Диоклецијан, бидејќи беше негов зол послушник, кога во огромната своја ревност за идолите нареди да те напојат со отров, Георгие, но ти, исполнет со вера и надеж, иако го испи смртоносниот отров, сепак остана неповреден. Поради тоа ти воскликнуваме: Радувај се, во надежта на Бога живиот не се застрами. Радувај се, мачителите за ништо не си ги сметал. Радувај се, рушител на замките волшебни. Радувај се, со тебе Бог се покажа прекрасен во своите светии. Радувај се, со тебе побожно се слави Христовото име. Радувај се, Георгие, голем победоносец. Необичен и страшен совет му даде еден бајач на незнабожниот цар: „Ти нареди тебе, како доказ на вистинитоста во Христовата вера, мртовец со збор да воскреснеш“, а ти, свети Георгие, во ништо не сомневајќи се, воскликнуваше на онај кој не е Бог на мртвите, туку Бог на живите. Алилуја! Посакуваниот и пресладок Исус, кого ти со сета душа и срце го засака, го слушна твоето топло молење, нареди бргу по твоите зборови да воскресне мртовецот, поради прославување на своето име и утврдување на верните, а за воскит и богопознание за неверните и ослепените. Поради тоа ние должно ти воскликнуваме: Радувај се, Господ на силите прекрасни работи покажа на тебе. Радувај се, тој поради тебе воскресна мртовец од гробот. Радувај се, ти на ослепениот бајач му дарува духовно прогледување. Радувај се, на многумина кои страдаа поради Христа им ги покажа патот на светињата над светиите. Радувај се, восхитување за Рим. Радувај се, вознесение за родот православен. Радувај се, Георгие, голем победоносец. Свети Георгие, сите ангели вознесоа пофалба на Бога, бидејќи ти покажа таква храброст и во затворот не престана молитвено да стражариш. Поради тоа, како голем тајник на Божјата благодет, се удостои со видение во кое Господ ја кити твојата глава со венци на бесмртност, за да и ние со тебе воскликнуваме: Алилуја! Благоглаголивите беседници не можат да ја искажат достојната твоја пофалба, богославен Георгие, поради многуте подвизи и маки кои доброволно ги поднесе за Христа и црквата. Поради тоа и ние, не знаејќи достојно да те пофалиме, ти воскликнуваме: Радувај се, поради доброволното страдање за Христа и црквата, го растна стариот Адам во себе. Радувај се, за јуначкото страдање од рацете Господови прими венец на правдата. Радувај се, правило на побожната ревност. Радувај се, пример за духовната смиреност. Радувај се, не себе си, туку на Христа единствениот прекрасно му угоди. Радувај се, за Христа на секаква смрт си бил готов. Радувај се, Георгие, голем победоносец. Сакајќи да ги спасиш душите кои пропаѓаат во темнината на идолопоклонството, боговозљубен Георгие, ти како Илија си ревнувал за Бога, бидејќи со самото влегување во идолскиот храм, со Божја сила ги растера демоните, ги искрши идолите, ги засрами бајачите и не со луѓето, туку со ангелите, како победоносец запеа за Бога. Алилуја! Скаменетото срце на твојот мачител, свети Георгие, не го спозна Бога кој чуда правеше преку тебе, туку до крајот остана тврд како камен, затнувајќи ги своите уши како аспида. Затоа тој нареди како злочинец да ти отсечат главата на гледалиштето. А ти, патејќи поради погибелта на неговата душа, радосно ја прими смртта, поради која и ние со љубов те величиме. Радувај се, верата, надежта и љубовта до крајот ги сочува. Радувај се, при твоето претставување многу големи чуда направи. Радувај се, по Божјо благоволение со меч се овенча на земјата. Радувај се, со слава и великолепие си украсен на небото. Радувај се, човеку Божји, радувај се, сјаен Христов војнику, радувај се, Георгие, голем победоносец. Од другите си вознел молитви кон Пресветата Троица, свети великомачениче Георгие, не само со збор и ум, туку и себе си, со живо жртвено принесување, угледувајќи се на невиното јагне Христа, ти со драга волја ја положи својата душа за своите пријатели. Поради тоа, ние, неспособни за пофалба на ваквата твоја храброст, како благодарни му пееме на прекрасниот за светиите Бог. Алилуја! Богоизбран Георгие, ти си жител во земјата на светлосниот светилник, вистинската светлина, бидејќи ги просветуваш срцата на верните и ги водиш сите кон божествено познание, поучувајќи не исто така и нас весело да воскликнуваме. Радувај се, бидејќи живееш во пресветлите ангелски дворови, радувај се, не во преносна смисла, туку вистински имаш заедница со незалезната тројчна светлина. Радувај се, хранителе на сиромашните и заштитник на злоставените. Радувај се, лекаре на болните и бранителе на царевите. Радувај се, покровителе на православните војници на војните. Радувај се, усрден молитвеник за спасение на грешните. Радувај се, Георгие, голем победоносец. Знаејќи зададената ти благодат од Бога, ние го празнуваме твојот спомен, великомачениче Георгие, и со усрдна молитва доаѓаме кон чудотворната твоја икона. Со силната твоја помош со Господа, ние се оградуваме како неразрушлива тврдина. Поради тоа, величајќи те, смирено воскликнуваме кон Бога: Алилуја! Опевајќи ја славната твоја смрт, со која се прослави како сјаен Христов војник, ние те молиме, мачениче Георгие, биди ни помошник во се, услиши не нас, кои од сито срце воскликнуваме. Радувај се, црквата на верните со тебе се просветува. Радувај се, твоето име и меѓу неверните се прославува. Радувај се, прекрасен исповедник на славата. Радувај се, за мачениците висока пофалбо. Радувај се, на нашите тела исцелител. Радувај се, молитвениче за нашите души. Радувај се, Георгие, голем победоносец. О себлажен и свет великомачениче Георгие, прими го ова наше пеење и избави не од секое зло со твоето топло застапништво пред Бога, за да со тебе му воскликнуваме: Алилуја. О себлажен и свет великомачениче Георгие, прими го ова наше пеење и избави не од секое зло со твоето топло застапништво пред Бога, за да со тебе му воскликнуваме: Алилуја. О себлажен и свет великомачениче Георгие, прими го ова наше пеење и избави не од секое зло со твоето топло застапништво пред Бога, за да со тебе му воскликнуваме: Алилуја. Свети Ѓорги Победоносец, село Велушина, Бистричка епархија. Прва молитва кон светиот великомаченик Георгиј. О сеславен, свети великомачениче, победоносец, чудотворец и исцелител Георгије, погледни на нас и замоли го човеколюбивиот Бог, нас грешните да не не осуди по нашите беззаконија, туку да постапи со нас по својата голема милост. Не го презирај нашето молење, туку испроси од Христа Бога нашиот тивок и благоугоден живот, душевно и телесно здравје, плодност на земјата и изобилие во се, да ни даде богатства милосрдниот Бог преку тебе, да не се свртиме кон зло, туку кон слава за светото Негово име и за прославување на моќниот застапник Негов. Господ да им даде победа на православните над непријателите, да ги закрепне со непоколебливиот мир и благослов, особено да не опкружи со војската на своите свети ангели. При нашето излегување од овој живот да се избавиме од лукавите замки, страшните воздушни негови царини и неосудени да застанеме пред престолот на Господовата слава. Услиши не, Христов мачениче Георгије, и непрестано моли го за нас триипостасниот владетел на сите, Бога, со неговата благодет и човеколюбие, како и со твојата помош и посредништво да стекнеме милост со ангелите, архангелите и сите светии, да застанеме од десната страна на праведниот судија и секогаш да го славиме со Отецот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Втора молитва кон светиот великомаченик Георгиј. Свет славен и секогаш пофалуван великомачениче Георгије, собрани во твојот храм и наведнати пред светата икона твоја, ние те молиме тебе, познатиот застапник на нашите желби, моли го за нас милосрдниот Господ, по својата неискажана добрина, милостливо да не услиши, да не ги занемари нашите молитви поради нашето спасение, да ни даде победа над видливите и невидливите непријатели на нашата вера и нашето спасение. Повторно паѓајќи пред тебе, свет победоносец, ние те молиме, со дадената ти благодат, закрепни ги во војните православните, разруши ја силата на дрските непријатели, нека се застрамат и нивната бесрамност нека се уништи, нека знаат дека и ние имаме помош божествена. На сите кои се во неволи и опасности, покажи им ја својата многумоќна заштита. Моли го Господ Бог, Создателот на сите твари, да не избави од вечните маки, за да, исповедувајќи го Твоето застапништво, подеднакво да го прославуваме Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Крај, слава и пофалба на Бога. Амин.